Здруженијето за развој на земјоделството и заштита на животна средина «Живот од Куманово» денеска во салата на Советот на Општина Куманово организираше работно иницијативен состанок на представници од науката и бизнисот во рамките на меѓународните саеми «Органска трпеза» и «Агромак». Главна тема на состанокот беше органска и функционална храна, иднина на Македонија и регионот на југоисточна Европа. На работниот состанок учествуваа представници од факултети и научни институции од државата и повеќе земји надвор од Македонија, како и компании, земјоделски задруги и земјоделци од земјите. Организатори се Сдруженијето Живот од Куманово, Комората на органски производители на Македонија, Центарот за истражување, наука, едукација и посредување ЦИНЕП од Белград, Србија и Општина Куманово. Освен организаторите, на присутните на состанокот им се обрати и градоначалникот на Општина Куманово Максим Димитриевски. Меѓународниот сајм на органски и традиционални производи Органска трпеза 2024 и Меѓународниот сајм за земјоделство, технологии, храна и преработки Агромак 2024 се одржуваат по седми, односно по трети пат. Се трудиме настаните секоја година да бидат поуспешни од претходните и со гордост ќе истакнам дека оваа година ги надмина сите досегашни. По прв пат се обидуваме да направиме еден спој, како што би рекле научниците и професорите, од економијата и науката. И оваа година присуството на наставниците и учениците од Средното земјоделско училиште, Регионален центар за стручно оспособување и обуки Киро Бурнас од Куманово, дополнително ќе ја збогати манифестацијата. Еден ентузијазам, преточен ни живот, со многу малку пари и средства, но со голема желба се направи еден сериозен резултат. За нашиот град, а можам да кажам за регионот и пошироко, на еден паркинг, отворен простор, во импровизирани услови, на самиот почеток, со средства под 2000 евра финансиска поддршка, преточивме една желба во реалност и искрено горсум на сето тоа што беше спроведено и реализирано, и тоа продолжува. Се создаде една традиција да денеска Куманово се почесто и почесто е домаќин на голем број на представници и од државата, и од регионот, а дури и од светот. Тоа кажува дека многу пати можете да ја зголемите брзината, а да ја намалите потрошувачката. И она што е најбитно, сите оние производители кои што ќе ги видиме таму, од година во година се се позастапени, се поквалитетни, и тој ситен, мал, семеен бизнис на такви традиционални производи постепено го трансформираат во еден сериозен бизнис кој што може би еден ден ќе биде и значителен сегмент на домашниот бруто национален производ, а со тоа воедно ја представуваме и својата држава надвор. Општина Куманово ќе продолжи да го поддржува овој проект и благодарност до Совет на Општина Куманово што секоја година во рамки на својот буџет изнаоѓа простор и начин да изнајде финанси во рамките на буџетот за истиот. Земјоделска земја сме, ама некако земјоделието го оставивме на страна, традицијата многу сме станале помодари, некако традицијата си ја заборававме. Ова е едно од поредките здруженија во Куманово кои работат на задржување на традицијата. Великденско јајце е едно од вашите препознатливи манифестации, кое беше добро познато во Куманово и ги ангажирате и децата од најмалите нозе, што значи дека е добро да се внимава на традицијата, а ова што го работите со органска трпеза е навистина за пофалба. Има многу простор за работа, особено кога се е вештачко, ова органско производство навистина привлекува внимание. Многу се скапи органските производи, меѓутоа мислам дека вредат, и Македонија, Куманово како наше место за живење нуди и вода, и почва, и сонце, оно што е најпотребно за убава храна. Храната ни е за нас препознатлива, сите што доаѓаат од странство, особено од европските земји, кон кои ние многу стремиме да отидеме, се одушевени прво од нашата
храна која навистина е вкусна, има оној се уште го има задржано оној специфичен вкус на нашата земја, на нашето сонце, на нашата вода. Навистина како манифестација прекрасна, секогаш запознавам прекрасни луѓе со кои може да споделиме искуство и штандовите се убави за посета, секогаш има новини. Во спортско-рекреативниот комплекс во Куманово од денеска до 29 септември ќе се реализираат меѓународните саеми Органска трпеза и Агромак. На седмиот меѓународен саем на органски и традиционални производи Органска трпеза, посетителите ќе имаат можност да се запознаат со најдоброто од органската храна, односно со производители кои посветено го негуваат традиционалниот начин на производство и технологии кои го почитуваат природниот баланс. Агромак е третиот меѓународен саем за земјоделство, технологии, храна и преработка, кој представува уникатна платформа за представување на најновите иновации и трендови во агроиндустријата. Меѓународните саеми ги прогласи за отворени градоначалникот Максим Димитриевски. Во своето обраќање пред присутните, меѓу останатото рече: «Може би годинава е поскромно, но факт е дека се трансформираше во традиција на органско производство и храна. Следната година очекувам тимска работа, поголемо присуство и поголеми резултати». Организаторите доделија и плакети на своите соработници. Морам да изјавам дека сме задоволни од предвиденото и постигнатото. Сами гледате озивот каков е. Времето ни се погоди оваа година да е прекрасно. Имаме многу посетители од надвор од Македонија, што ни е посебно драго. Очекуваме и утре. Утре е нераден ден, баш прилика да можат да не посетат. Ние денеска имаме еден работен состанок на кој имаме учесници од 15 држави, од наука и од бизнисот. И денеска на таа седница дојде иницијатива од Земјоделскиот факултет од Штип да во текот на 2025 година ја одржиме првата научна агробизнис конференција на Македонија. Ја нарекоме Агромак 2025 и тоа ќе биде, да кажеме, прв таков озбилен проект во Македонија. Како и секаде, не е само во земјоделие, таа бюрократија не гуши, меѓутоа, она на што најмногу ние работиме е да можеме, пред многу некој од присутните рече дека органското производство е скапо. Скапо е и производството на органското, меѓутоа не е скапо органското производство како производ, меѓутоа ланецот на трговија со органски производи и многу ги оптеретуваш. Значи, органските производители не се скапи. Скапи се трговците кои работат со огромни маржи, а затоа што немаме ние многу голем избор кај да се продаваме, се уште во големите ланци немаме простор, се уште не гледат како озбилни производи кои не носат големи профити, видите, не се брзообртни производи. Меѓутоа, времињата како што идат и како што треба да се грижиме малку повеќе за здравјето, мислам дека ќе ни дадат шанс. Ние сме членови на Slow Food Водно, Центар Скопје. Инаку, производите што тука ги донесовме се од Берово, од каде потекнува мојот сопруг и од каде дојде идејата да собираме шумски билки и плодови, од кои правиме сирупи за растварање и домашно зреани оцети, кои имаат лековита мојк, значи за заштита од шекер, за заштита на кардиоваскуларните болести и оцет од дренка. Значи, тоа се оцет од трнинка, дренка и од глок. Покрај нив произведуваме и сирупи за растварање по рецептите на нашите баби, да кажам, како што и ние сме пораснали, тргнувајќи од бозелот, најпрво во пролет, од коприва, од јаглика, од бор, значи сите тие, потоа од плодовите од трњата, како што е глогот, како што е трнинката, како што е дренката. Сите тие имаат широка примена, ги правиме, значи, по традиционален рецепт, без додатоци, без вештачки додатоци, без хемија, не ставаме конзерванси, не употребуваме дури ни лимонтузи. Значи, соковите се и многу вкусни и многу благопријатни за здравјето. Значи, еве сега, пред да ни почни зимата, можеме да се подкрепиме со доволно витамин С, значи со нашите сокчиња, превентивно, како што вели мојот сопруг, ако ги пиете сега, ви е превенција и заштита од болести, а ако ги пиете од кој ќе се разболите, може да послужат и како медицинско сирупче.
Градоначалникот на општина Куманово Максим Димитриевски денеска оствари протоколарна средба со амбасадорот на Руската Федерација во Македонија Сергеј Базникин. На средбата разговарале на повеќе актуелни теми со акцент на изучување на рускиот јазик во општинските основни и средни училишта. Ученици од Средното општинско училиште Перонаков денеска во рамките на медиумскиот ден за средношколците ја посетија телевизија Плюс. Медиумскиот ден и годинава се организира во рамки на проектот Употреба на новинарство засновано на факти за подигање на свеста и спротивставување на дезинформациите во медиумскиот простор во Северна Македонија користи факти. Професорката по македонски јазик и литература Фросина Милошевска смета дека медиумската писменост е од голема важност и дека учениците треба да стекнат знаење и способности со помош на кои ќе знаат како да ги идентификуваат различните типови на медиуми и да ги разберат пораките кои се испраќаат преку тие медиуми. Во денешно време сме преплавени од информации кои ни се пласираат преку разни извори. Голем дел од тие информации не се информации, туку дезинформации кои имаат за цел да се манипулира со јавноста или да се остварат од редени цели. Медиумската писменост им помага на младите да научат да размислуваат критички, да ја разберат целта на авторот и пораката. Необходно е да се развиваат вештини кои ќе ни помогнат да ги разбереме пораките и успешно да ги користиме сите алатки што ни се на располагање за креирање собствени пораки, изјави Милошевска. Ја посетивме локалната телевизиска куќа Телевизија Плюс и се запознавме со работата на новинарите, уредниците, презентерите. Имавме можност да слушнеме како се креираат вести, како да препознаеме лажни и неточни информации и како да се заштитиме од нив, изјави Лана Ламбаша, ученичка во Средното општинско училиште Перонаков. Понеделник ќе се одржи 44-та седница на Советот на Општина Куманово со 22 точки на дневниот ред. Советниците, но и јавноста преку директниот пренос на седницата на програмата на Телевизија Плюс ќе имаат можност да слушнат за превземените мерки и активности од страна на полициската станица од Обшта надлежност Куманово во текот на првото полугодие од годинава. На дневен ред ќе се најде и годишната програма за работа на градинката Ангел Шајче, програмата за изменување и дополнување на средните училишта на Јуни и Гоце Делчев, како и предлог програмата за изменување и дополнување на програмата за урбанистичко планирање на подрачјето на Општина Куманово за 2024 година. Седницата започнува во 10 часот. Изложбата на дела од Интернационалната ликовна колонија Куманово 2023 денеска беше отворена во Лапидариумот на Националната установа Музеј Куманово, како дел од програмата за Европски денови на културното наследство. Станова збор за продукција од 21 ликовно дело, изработени во разни сликарски техники, масло, акрил и комбинирани, а учествуваат 11 академски ликовни уметници од Македонија, Србија, Романија, Турција и од Босна и Херцеговина. На изложбата беа прикажани и неколку дела кои ги изработија група на деца, кои што учествувале на ликовната работилница одржана за време на колонијата. Изложбата е поддржана од Министерството за култура и туризам и од Општина Куманово, а во салонот на Уметничката галерија ќе биде поставена до 7 октомври годинава. Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев на 14 ноември ќе организира изложба на графики насловена Кумановски графичари и на истата може да учествуваат сите академски графичари кои што живеат и работат на подрачјето на Општина Куманово. Темата е слободна како и графичката техника која ја избира самиот партиципиент. Еден автор може да учествува со три графики кои треба да ги достави до Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев во периодот од 1 октомври до 25 октомври годинава.